Сам, иди сам. Шутирај, бе! Тоа! Браво! Е, Гюзела ефенди Мустафа. Браво. Мустафа, мене ли ми зборуваш, миличок? Не ти викам тебе, ма. Ајде сега. Ајде, контра. Иди, контра. Мустафа, за кого навиваш ти? За Турција, нормално. Па Турција игра. Знаеш, Вахиде, ептен те бива за глупави прашања. Ајде! Мустафа. Ајде, сама, сама, шутирај. Нашиот Онур. Ајде! Сака да ја напушти Фатима. Иди, бе! Дели. Ме слушаш ли, Мустафа? Што? Нашиот Онур, велам. Сака да ја напушти кутрата Фатима. И тоа се поради некоја таму, некоја си Перихан. Некоја шејтан жена. Шејтан жена? Нашиот Онур? Ти, ма, нормална си? Вака и по дома си пиеш се што стигнеш? Што? Ми ги испи моите. Каде гледаш? А? Каде гледаш? Е, добро де, твои, мои, нели е се исто? И што сега? Добро бе, вака требаше моите да ги испие. Стоп! О, ти се, мама, зошто драмиш? Зошто драмиш таму каде што нема потреба? На крајот на краиштата, лекот е лек и ништо не е важно. Лекот е лек, ама не е. Не е важно. На баба ми брада и порасна од лекот е лек. Ете, гледаш? Брада. Да, брада, комшиката за ишија си даде хормонски лекови. А, да, да. Требала да прочита што пишува, па не може така да си ги пие без врска, нели? Е, па што ги пиеш моите? Што ги пием ја? А, види го, се изнервира, зашто? Нека се напие едно апче, ќе му помине. За сите здравствени проблеми, задолжително консултирајте лекар. Единствено тој е стручен и обучен да ја утврди и следи вашата состојба според утврдена и безбедна процедура. Не ризикувај. Одговорно со лековите.